Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во текот на наредните денови ќе оствари посебна средба со Сојузот на земјоделците на Македонија и претставниците на мелничарската индустрија, се со цел да ги изменаџира евентуалните проблеми во пресрет на престојната жетва во државата. Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Зоран Коњановски истакнува дека ќе бидат преземени сите мерки за обострано задоволство на земјоделците и мелничарите. Мора да се најде договор кој ќе биде во интерес на мелничарите, но и на производителите на жито и житни култури и ќе се амортизираат проблемите предизвикани од зголемената цена на нафтата и другите дополнителни трошоци. Сигурен сум дека претставниците на мелничарската индустрија ќе имаат разбирање и ќе продолжат да градат партнерски односи со земјоделците. Ние ги поддржуваме земјоделците во нивните барања и веруваме дека ќе се определи правична цена за откуп на житото пред почетокот на годинешниот откуп, посочи Коњановски. Се очекува цената на житото од годинешната реколта да не биде пониска од 15 денари за откупен килограм, бидејќи временските неприлики негативно влијаеа врз родот и ќе го намалат за околу 30%. Пакетот мерки на Владата на Република Македонија за подобрување на состојбите во аграрот, земјоделците ги поздравуваат и сметаат дека решавањето на сите турбуленции може да се врши само на начин